Македонските студенти не се вработуваат на струките што ги студираат. Ова уште еднаш го потврди анализите на образовните програми и состојбата со пазарот на трудот, кој во голема мера покажа сериозни разидувања. Ваквата состојба е резултат на отсуството или слабата соработка на универзитетите со стопанството. Проблемот не се реши ниту со прилагодувањето на некои образовни програми, ниту со стипендиите што бизнисмените им ги даваат на делот студентите. Во моментот околу 500 студенти имаат стипендии од приватниот сектор, тоа е добар момент, меѓутоа она кое што се уште останува е од подигањето на нивото, бидејќи голем дел од праксата и голем дел од реализацијата на тие активности со стопанството, со државните и со приватните институции се уште е на формално ниво и мора двете институции, односно сите засегнати страни, да станат посвестни за важност. За разлика од Кајнас, во Обединетото кралство работите стојат поинаку. Ние имаме работни групи со универзитетите и компаниите кои се среќаваат редовно и дискутираат за студиските програми кои мора редовно да се менуваат. Бидејќи светот се менува, се со цел нашите дипломирани да можат бргу да најдат работа, економијата да расте, но и да успееме да преселиме некои индустрии од други земји во нашата. Во Обединетето Кралство најбарани професии се оние од IT секторот, за кои има и најголем интерес и најголеми квоти. Најбарани во Македонија се програмерите, машинските инженери, електроинженерите, градежните инженери и инженерите технолози. Сепак студентите и понатаму најмногу се запишуваат на правен економски и филолошки, па дури и по со години да чекаат вработување.